Пингпонгарската федерација на Македонија, заедно со пингпонгарскиот клуб Младост 96, по втор пат организира настан под насловот Меѓународен ден на спортот, поточно овдека Меѓународен ден на пингпонгот. Прилеп неслучајно е избран да биде центар и град кој што ќе се организира овој настан, бидејќи Прилеп важи за центар на пингпонгот во Република Македонија. Од Прилеп произлегле многу големи пингпонгари кои со успех настапувале во своите клубови, го представувале градот Прилеп и нормално Република Македонија. Светската пингпонгарска федерација го организира и промотор на овој настан и само да најавам дека за оваа година има 89 земји членки на Светската пингпонгарска федерација кои што го одбележуваат овој настан со 360 локации. Ние како пингпонгарска федерација централниот настан го организираме токму тука во Прилеп, додека наредната недела продолжуваме со организирање и со одбележување на манифестацијата Меѓународен ден на спортот со ревијален турнир на најдобрите млади пингпонгари од Република Македонија во Скопје. Во оваа пригода сакам да се заблагодарам на Македонскиот Олимписки комитет, на посебно на председателот господин Васил Топуркорски, кои што ни даваат огромна поддршка не само за овој настан, туку и целосно на сите проекти кои што Пингпонгарската федерација ги има доставено до Олимписки комитет. Само да напоменам дека минатата година нормално со помош на Македонскиот Олимписки комитет, Пингпонгарската федерација на Македонија оформи 4 центри кои што функционираат во Република Македонија. Меѓу нив е и градот Прилеп, Штип, Крива Паланка и Скопје. Оправданоста на тие на отворањето на тие центри се покажа годинава, каде што на државното првенство во Битола за пионери имавме над 100 дечина кои што го оправдаа своето постоење на тие школи. Исто така сакам да се заблагодарам на локалната самоуправа и на господинот градоначалник Илија Јовановски, кој ни даде огромна помош исто така во организирање на овој настан и се надевам дека и во иднина ќе имаме одлична соработка и со локалната самоуправа и со Македонски Олимписки комитет. Здраво, учесниците на овој прекрасен спортски настан денеска во Прилеп. Не заслужено е во Прилеп, бидејќи Прилеп е континуирано центар на пингпонгот во Македонија. Некојаш многу јак, некојаш послаб, пак може да се врати таа сала. Еве тука со мене случајно дојде господин Стево, кој што е тренер од 44-та година, беше творец на пингпонгот во Прилеп. Случајно го видев сега и чест ми е да те поздравам сега. Се најдобро. Благодарам за зборовите на градоначалникот, затоа што локалната самоуправа во вакви мали спортови посебно е ефектна и може да пружи голема помош и голема поддршка на развојот на спортот. Ако се развива спортот, ќе се решаваат дури и здравствените проблеми на младите, на децата, бидејќи се многу во Република Македонија. Од таму Пингпонгарската федерација е значајна за нас, како и секоја друга, сите ни се значајни, меѓутоа, еве да речам субјективно, јас бев активен пингпонгар, сите овие луѓе ги познавам лично и ми се одлични пријатели, некој не се живи, но тоа е сега најмалку битно. Така да го поздравувам овој голем спортски настан, за нас е важен бидејќи е дел од олимпискиот семејство што слави денеска, Прилеп е дел од олимпискиото семејство. Во Обединетите нации е афирмиран денот, го празнуваат Обединетите нации и ние со вакви за некои мали настани сме дел од светската заедница. На сите вас сакам да ви го честитам денешниот светски ден на спортот, да ви посакам уште многу трофеи да носите во нашиот град и пошироко и надвор од Република Македонија. Во Прилеп сакам да ви честитам на сите пингпонгари кои што денеска на площадот Методија Андонов Ченто играат баш во овој момент. Сакам да им посакам напред на сите да одат понатаму за тоа што ги има од сите генерации со посебна поддршка на локалната самоуправа и јас како градоначалник во понатамошниот тек ќе ја имаат нашата поддршка како финансиска, така и друга помош што ќе му биде потребна како што е денес организација на овој денешен ден.